Во завршна фаза е постапката за преадаптација и реконструкција на Штипската модуларна болница во специјалистичка амбуланта. Закажаните специјалистички прегледи преку Мој термин, наместо во старата зграда на болницата, ќе се прават во овој објект. Процедурата 90% е завршена, имаме пуштено барање до Управен одбор на Фондот за здравство, каде што чекаме одобрување на тие финансиски средства што ги имаме во склоп на планот за 2025 година и таа процедура да се отпочне и да се заврши што е можно поскоро. Минатата година, низ сите амбуланти во Штипската клиничка болница се прегледани над 150.000 пациенти, а најголема фреквенција има на ортопедија и хирургија. Ортопедија, хирургија, интерна медицина, неврологија, кардиологија, нели, и сите амбуланти си имаат своја тежина и свој капацитет. Бројката, што би ви ја кажал, тоа и на ортопедите ја кажувам, нели, како нивна голема заложеност во болницата, е дека до септември 2024 имаат околу 24.000 прегледи, четворица ортопеди направени. Пред самиот почеток на работата треба да се досреди и околната инфраструктура. Со помош на општината ќе се доизградат неасфалтираните пристапни патишта и паркингот, со што значително ќе се олесни пристапот до објектот. За Сител, Трајан Ристовски.